Денови како овој, кога се носат големи одлуки, се шанса да се направи ретроспектива на она што се случувало во минатото, каде била државата, каде е сега, на какви ставови била ДУИ, каде е сега ДУИ. Сте имале ли шанса на Ахмети некогаш во овој изминат период или можеби еве сега ќе имате шанса да го прашате: гледате ли, претседателе, испадна така како што ве убедував и ви кажував? Debati i brendshëm ka qenë një debat i shëndoshë, i cili ka sjellur në përfundime të shëndosha, koha e dëshmoi këtë. Prandaj sot me kënaqësi të veçantë i dëgjoj të gjithë që luftojnë, angazhohen pikërisht për ato vlera për të cilat dy vite më parë kemi diskutuar në mënyrë shumë intenzive brenda partisë. Лидерот на Нова демократија, господинот Мицотакис, вели: Грција може секогаш да стави вето во процесот на пристапување на Скопје во Европската Унија, дополнувајќи го овој свој став со тоа дека договорот од Преспа и процесот на пристапување кон ЕУ не се поврзани едно со друго. За жал или за среќа се поврзани едно со друго, со тоа што тој, начелно зборувајќи, знаете, има 35 поглавја, има мноштво прашања кои ќе излегуваат како проблем, може да блокира кога сака, меѓутоа не користејќи го Преспанскиот договор. Ќе зборуваме и за претседателските избори. Вашето име се споменува меѓу потенцијалните кандидати. Прво, имате амбиција?